Ние имаме стратегија да продолжиме да се однесуваме вака како што се однесуваме. Ние сме добри суседи, ние не правиме никому ништо лошо, ние работиме нашата работа. Јас само би сакала да ги повикам овие граѓани кои што излегоа на протест уште еднаш да размислат против кого протестираат. Овој протест е насочен против деца во моментот на 12, 13, 14 годишна возраст. Малиот групен дом е од отворен тип и од отворен карактер. Тука децата имаат слобода на движење, ова не е затвор, ова не е затворен мал групен дом. Значи не можеме да очекуваме дека децата ќе седат цело време тука. Меѓутоа, согласно процедурите на работа, децата имаат планирано движење, што значи доколку тие побараат од воспитувачот кој што е на смена да излезат и да отидат до продавница или до било кое место, треба да добијат дозвола да излезат. Јас имам информации уште на првиот состанок кој што го имавме со соседите, дека нашите деца одат и копаат на гробиштата и ја сквернават црквата. Меѓутоа, во тој момент имав информација дека децата воопшто не го напуштаат малиот групен дом од страна на стручните работници кои што се 24 часа со нив. Доколку имаат такви обвинувања, претпоставувам дека тоа треба да го проверат и да го пријават пред надлежните органи, а надлежните органи да го испитаат и да видат дали станува збор за вистина или не. И нашите деца се тука, како што реков, по 24 часовен надзор. Можат да одат и сами, можат да одат и со придружба. Значи, бидејќи ние сме многу краток период тука, на оваа територија, децата се уште не го познаваат просторот, значи се уште го мапираат просторот, така да многу често се движат заедно со стручен работник. Меѓутоа, децата имаат полно право да се движат самостојно, да се дружат со другарчиња, да комуницираат со луѓе од надвор, да одат во продавница да купат за јадење. Ние не сме затвор. По нашите стандарди и процедури, ние во овој мал групен дом можеме да сместиме најмногу 5 деца. Во моментот имаме само 3 деца. Ова е уште еден тажен ден за мене, особено во почетокот на процесот на деинституционализација, како што и сами спомнавте, Тимјаник. Нема отварање на мал групен дом без вакви истурања на гнев и омраза кон деца. Значи не се случило. И почнувајќи од Тимјаник, дојдовме до една слична ситуација каде што две бебиња беа пресретнати со ваков гнев и омраза, затоа што се деца од мајчин дом. Така да и тие беа гледани како некаква опасност за заедницата. Што можам да кажам, освен имаме проблем со нашите предрасуди и дека имаме проблем не само со воздухот, туку и со нашиот отров кој што излегува од нас. И ова е за мене многу тажен ден, затоа децата ги дислоциравме да не се соочат со уште еден бран на омраза и гнев, затоа што добре што и првиот состанок кога ги викнавме не влегува тука, доколку го прифатија нашето кафе и го видеа тоа децата што се збореше за нив, мислам дека ќе дозволевме уште една виктимизација плюс.